ruha, podi po ovsa zagubena, doleka ne ja najde, dodeka ne se snasi. Sme zajedno so grešnik što se pokajal vo carstvo nebeso, i nebo to se raduva koga sme zajedno so duša što se pribira vo carstvo to nebeso. Tatko moj, oče, Ava oče, Isuse te sakam. Neka i ovaj den živite slova vo mojeto srce, se naselat, да станам вистински твој ученик. Ти зборувај низ мене, во дух и вистина, во духот на мудроста, во духот на љубовта, во духот на вистината. Те сакам, Господе Исусе Христе, ти благодарам што ме создаде, што ми дувна живот ми даде, здив и се. И што ме научи да поверувам во Исуса Христа, да му се предадам во владение. Тој да живее во моето срце и во твоето срце. Те сакам, Господе Исусе Христе. Ти благодарам што ме претопуваш и ме облекуваш во свадбена облека, во облеката на твојата љубов. 7 глава Римјаните, а се однесува на сите нас. На македонците, на бугарите, србите, грците, албанците, НАТО и Европска унија. На сето сатанско тело паднато на земјата, кое е дојдено да научи да љуби. Или пак не знаете, браќа. Браќа, им зборувам на такви што го познаваат законот. Законот е една заповед, љуби го својот ближен како себе си. Дека законот има власт над човекот. А им зборува и на израелците кои имаа завет со Бог, а го распнаа Исуса. Законот има власт над човекот додека е жив. Тој зборува за земен закон, за небесен закон, но зборува и за закон напишан во твоето срце, во моето срце. Омажената жена е поврзана преку законот со мажот. Значи зборува на телесно ниво, но зборува и за душата. Душата да си ја зачуваш или да ја загубиш. Омажената жена, односно душата, е поврзана преку законот со мажот, со главата на црквата, со умот, додека е тој жив. Ако умре мажот, таа се ослободува од законот кој ја сврзал со мажот. Ќе имаме душа, тело и дух, и ум, ум, конјот, апостол Павле. Затоа ако се омажи за друг маж, додека е уште жив нејзиниот маж, таа ќе стане прељубница. Се разбира, не можете на двајца господари, малку ќе му служам на Исус, малку на себе си. Малку со својот ум, малку од Исус ќе земам тоа што ми одговара и ќе си терам со својот ум. Ако пак умре мажот, таа е слободна од законот. И нема да биде прељубница. Видете, имавме двајца глуви луѓе. Овде на овој трем, на оваа тераса, на овој балкон. Ги споивме пред Исуса да можат да бодат љубов. И црквата треба да им објасни дека греф е да водиш љубов пред да се ветиш пред Бог. Те сакам, Господ Исусе Христе. Вината останува на тие што се водачи на заедниците. Те сакам, Господ Исусе Христе. Па така и вие, браќа мои, за законот преку телото на Исус Христос умревте. Значи, умира Исус. Умира Исус. Плаќа за нас. Ги плаќа нашите гревови. Така треба и ти да умреш, стариот ти. Да престанеш да правиш греф, да мислиш греф, да мислиш Исус. Секоја мисла да е покорна на Исус, да почнеш да го живееш Исус. Да почнеш да ја живееш. Не себе љубивоста и омразата, љубовта. Те сакам, Господ Исусе Христе. Значи, вие браќа за законот преку телото на Исус Христос умревте, но ако сме едно тело со Него и еден дух, ако не сме едно тело, ако Исус живее таму, а ти овде и само го гледаш и го познаваш, ние зборуваме за умирање на стариот човек.
Умревме за да му припаднеме на друг, на оној кој беше воскреснат од мртвите му припаѓаме, не на мртвиот Христос. Тој стана телесен син човечки да ни покаже како се распнува, та да му принесеме плод на Бога, да се накалемиме на него, да бидеме прачки која дава многу род, и род да принесете. Зашто кога живеевме во телото, тогаш страстите греовни, и телото сака да јаде, да пие, да води љубов, да ужива. Зашто кога живеевме во телото, тогаш страстите греовни. Слава ти, Господи Исусе Христе, преку законот действуваа во органите, за да и принесеме плод на смртта. И ти знаеш, телесниот човек умира 50, 60, 70, 90 години. И се прашуваш, зошто живеам? Боже мој, зошто ме остави? А тебе не ти текнало 90 или 50 години. Еден ден за Исус. Не доаѓаш, ги чуваш децата на средби. Или имаш некоја работа, вршиш таму некој проект. Или пишуваш нешто. Еднаш неделно немаш време, еднаш месечно. Но сега ние сме слободни од законот. Откако умревме за она, за што не, тој не држеше врзани. Значи, ние кој ќе умреме, душата е слободна. Да му ја предадеме на Исус. Да му ги предадеме душите наши. Душите наши да му ги предадеме, има еден стих. Вршејки добро, вршејки е љубовта, живејки љубов. Христијанство не е само да одиш во храмот и да извршуваш телесни обреди. Тоа е живеење како Исус. Живеење љубов. Ете, сега се изнедрува една нова книга, слава ти Господ Исусе Христе. Живеење љубов, и ја редам секој ден. Зборува низ мене, татко мој. Христијанство е Отецот да зборува низ тебе. Духот да те учи. Не да постапуваш по своите нагони, постапки, инстинкти. Ти што сакаш. Неговата волја да се случува во твојот живот. Имаме на работа. Се расправаат колеги. Имаш еден случај, па втор случај, со месеци, со години, дојде до судски процес. Јас им велам да се покајат, да простат. Не разбираат, ги вмешаа и студентите. Тоа е сатанската природа. Да докажуваш, да се караш, да мразиш. Ти си во право. Не си во право, синко, штом си на земјата, паднат во тело. Наскоро ќе изгубиш силата и ќе почнеш да офкаш. Но сега ние сме слободни од законот. Откако умревме за она, зашто тој не држеше врзани гревот. За да му служиме на Бога со обновен дух. Со обновен дух. А не според старата буква. Ја знам како е. Јадам од дрвото на познанието. Ти ли ќе ми кажеш? Со обновен дух да му служиме. Пред два дена, завчера дојдов во раната мугра на 6:30 на Тетовската наплатна станица на Патарина. Едно момче. Брате, тихо, како си? Ме позна. Ја извади маската и ми покажува мала пласифицирана слика од Исус. Ја носи во джебот. Ме позна. Како што Исус не позна. Сега знам нешто, а тогаш ќе знам како што ме знае Господ. Јас го благословив. Исус, да ти намножи, тој ме благослови. Се осветли во срцето. И мене ми го осветли денот. Само што реков, Господ Исусе Христе, што да направам денес за тебе? Те сакам, Исусе. Живеење за Исус значи служење. Да бидеш ловец на луѓе. Не пеење песмички, извршување обреди. Јадење лепи вино, скокање во реката, капење, скокање, цитирање, мандрагонизирање, мушкирање. Дали му служиш на Исус или си служиш себе, си е битно прашање. Да му служиме на Бога. Слуга, Исус беше слуга, да служиш на Бог со обновен дух. Не според старата буква. Што да речеме пак, зар законот е грев? И мора да има закон, видете, сите се хаос. Не на факултетот, дојде една генерација. Може професори што дојдоа, откако починаа предходните професори, пребрзо дојдоа, немаат однос со луѓе изградено. Грабаат, се караат, ги вметнуваат студентите. Потребен е процес да научиш, да бидеш учител. Затоа е тој стих, не барајте мнозина да бидете учители. По големо осудување ќе добијат. И после гледаш некој гудрила кола, некој го боли грбот, некој. Тоа се аларми да се покаеш. Аларми, по големо осудување ќе добиете. Со обновен дух. Зар законот е греф? Никако.
i sekarat. Kako će učiš ti studenti ako sekarate među sebe? Što je to što ne ti dozvolio da prostiš i da go ljubiš bližnji od svojih kako sebe, svim velam na kolegite? Ako ne prostite, imate bolesti, ovo grbotno neprostujanje, reuma, artritis, sve kakve razne bolesti, koskeni. Zar zakonot je gref? Nikako, jaz go razbirav gre od preko zakonot. Morate ima zakon. Zato imamo etika na fakultetu, da niko je nema počituva. I bideki zakonot nego počituvaš, oko za oko, zap za zap. Što si pravil na lugeto, kje ti se pravi četvorni, pa se čudiš zašto si bolan? Но јас го разбрав гревот преку законот. Зашто и похотата не би ја познала ако законот не велеше, не биди похотлив. Ти во кодексот пишува дека професорите треба да се почитуваат, а тие се расправаат. И ти си излезен од законот и потоа е прашање на момент кога ќе дојде на платата. Те сакам, Господе Исусе Христе. И сега јас се враќам повторно со Станчиме. 90 километри за да ги слушам нивните фрустрации. Исусе, дај ми сили. Исусе, дај ми сили да ги љубам сите. Знаете, ти гледаш дека не сака тој да се промени. Не го интересира Исус. Он знае се. Јаде од дрвото, не ќе да прости, осудува, мрази, лаже. Татко на лагата е сатаната. Колеги, лажат. Замислете. Слава ти, Исусе. Но гревот потикнат од заповедта не лажи. Сте слушнале за таа заповед? Ај да не сте слушнале. Да не сте слушнале. Запишан е законот во секое човечко срце. И во твоето, и во моето. Предизвика во мене секаква похота. Некога живеев без законот, но кога дојде заповедта, љуби го својот ближен како себе си. Јас тогаш гледам дека не само што не можам сам да љубам никого, дури ни самиот себе си, ни најблиските. Јас пак умрев, ете го тој момент. Да умреш, тоа е христијанство, ти стариот. И се покаже дека заповедта назначена за да даде живот, води во смрт, мораш да го оставиш стариот човек, како што Исус умре. Ете ја душата сега може да се премажи. Да му ги предадеме душите чисти, нашите души чисти, во служба на Исуса Христи, зашто гревот, потикнат од заповедта, ме измами и преку неа ме умртви. Дали се предаваш стариот ти, го фрлаш на крстот, го распнуваш, крстен си со смртта и воскреснуваш во Исус, така значи законот е свет и заповедта е света. Справедлива и добра, љуби го својот ближен како себе си. Луѓето не сакаат да научат да љубат. Пишано е, љубовта никогаш не престанува. Па така, доброто ли гревот преовладува во човекот? Јаде од дрвото на познанието, Вавилонец сака да биде на другите, Сатана да се искачи највисоко. Доброто ли за мене стана смрт? Никако, но гревот, за да се покаже дека е грев, ми предизвикува преку доброто смрт. Мораш да го оставиш стариот човек. Не можеш да бидеш истиот човек, да одиш во заедница да цитираш и да постапуваш на ист начин. Гледам такви луѓе. Посебно во таа возгордеани заедници, го знаат Исус, го знаат Словото, Садукеи, Фарисеи, Писмознанци, кои го распнуваат, Исус не сопреле. Наместо себе си да се распнат и да умрат. Та преку заповедта гревот да стане премногу грешен. Зашто знаеме дека законот е духовен, а јас пак сум телесен, предаден на гревот како роб, а ние сме телесни. И телесниот човек не го разбира духовното, зато треба да умре телесниот човек, да му дозволиш на Исус да се насели во твоето срце. Да постапуваш во љубов, да бараш помош кога некој те нервира, сака да те нападне. Исусе, помогни ми да го љубам овој човек, да му простам. Значи, законот е духовен, јас пак сум телесен, предаден на гревот како роб. Ти си му роб на гревот, кога сакаш тоа што сакаш ти. Кога се предадеш на Исус, да бидеш роб на Исус. Не го разбирам тоа што го правам. Значи, луѓето ќе речат, нешто ме тераше да правам така. Не го правам она што го сакам. И тебе не ти е убаво кога мразиш, не простуваш, осудуваш. Туку она што го мразам, тоа го правам. Го правиш тоа, тоа што е внатре во тебе. Треба да умре стариот човек. И душата да му ја предадеш на Исус. Ако пак го правам она што не го сакам, тогаш се согласувам дека законот е добар. Љуби го својот ближен како себе си. Како што и јас ве возлюби, вели Исус. Зошто луѓето немаат љубов?
Значи тоа веќе не го правиш ти, јас, туку гревот што живее во мене, гревот живее во тебе, тоа е ти што сакаш, јадеш од дрвото на познанието. Од срцето човечко излегува Марко 7. Што се излегува, Господа чувај да брани. Исусе, напомош. Од срцето човечко, Марко 6:7, кај си бе Марко? Марко се уште седи во една заедница. Па доаѓа малку овде. Не можеш да му служиш на Бог и на мамон. Од срцето човечко излегува лоши помисли, прелюбодејства, блудство, Марко 7:21, убиства, кражби, лакомства, злоба, лукавство, разврат, око завидливо, богохулство, гордост и безумство. Сето тоа зло. Од внатре излегува и го осквернува човекот, Марко 7:21, 22, 23. Те сакам, Господи. Значи не правам јас, туку гревот што живее во мене. Тоа треба да излезе од тебе. Да се испразни за да може Исус да влезе. Јас знам дека во мене, во моето тело, не живее доброто. Навистина, желба за добро во мене има, но не наоѓам сила да го правам тоа. Апостол Павле многу добро го објаснува. Ти немаш сила да простиш, барај помош од Исус. Ако не го знаеш Исус, око за око, зап за зап, ќе отплакаш четворно. Со каква мерка мерите, со таква ќе ти се мери, нема да ти биде убаво. Ќе ти се суди, зашто не го правам доброто што сакам да го правам, туку злото што не сакам да го правам. Зашто злото е во тебе, ти треба да се исчистиш, да умреш стариот ти, да се распнеш. А што му го вршам она што не го сакам, не го вршам веќе јас. Туку гревот кој живее во мене. За две состојби во тебе, телесен човек, без љубов и духовен човек кој треба допрвин да се роди во Исус, кој ќе надвладее со љубов. И така во себе наоѓам ваков закон, кога сакам да го правам доброто, злото ми е близу. Исус ти дава сила. На сите што го примија, им даде сила. Да станат синови Божии. Да станат синови Божии. Се разбира и керки. Бидејќи според својот внатрешен човек. 22 Римјаните 7. Наоѓам наслада во законот Божји. Претопување во Исусовата љубов. Но во своите телесни делови гледам друг закон, кој војува против законот на мојот ум. И ме држи заробен во гревовниот закон кој е во моите органи. Телото си сака едно, затоа треба да го упокориме своето тело. Да му го предадеме душата, душата да му ја предадеш Исусе, мојата душа е твоја. Потпиши таму во срцето. И барај помош. И видете сега, тоа со секој се однесува. Колку несреќен човек сум јас. Пазете, Савле, кој беше Павле, знаеше македонска античка историја. Стариот завет, новиот завет е напишан на кој не царскиот македонски јазик. Кој падна од конјот ослепе, свати дека е слеп, а на нија положи раци. Денеска види што вели, колку несреќен човек сум јас, зашто тој живее веќе во вечноста. За него нема време, простор и свест. Тој е во Исусовата љубов. Колку несреќен човек сум јас. Кој ќе ме избави од ова тело на смртта? Телото е смрт, кој се е во телото ќе пожне смрт. Му благодарам на својот Бог преку Исус Христос, нашиот Господ. И така јас самиот со умот свој му служам на Божиот закон. Да го држиме Исус во умот нај, во мислите наши, со телото на гревовниот закон. Но Исус ми дава сила да го упокорам телото. И предавам се. И твојата воља да се случува во мојот живот. Ние зборуваме, јас и духот, за телесен и духовен човек. Телесен и духовен. За земен човек и небесен човек. За обличје на земниот човек. И образот на небесниот. Со љубов пишано е го љуби духот што го вдахнал во нас. Самиот живот. Тело без дух е мртво. Пазете, словото без дух убива и е мртво. Духот оживотворува. Значи, ти си мртов без дух. Му се поклонувам, покорувам во дух и вистина на Исуса Христа. Римјаните 1:9. Му служам со својот дух. Му служам со својот дух. Телото оди во земја, за духот негов да чека суд. Пишано е. Духот е животот. Духот е животот. Телото е смртта. Се вели за Отецот наш. Царство на духовите. Ние сме духовна природа. На земјата сме во кафез на телото. Те сакам, Господ Исусе Христи, треба да научиме покрај физичко движење
и внатрешно движење, физичко кај животните и материјата, внатрешно протони, неутрони, да се движиме духовно во љубов, по тесната патека што води кон животот, во духот и Исус, и во вистината да се движиме. Да не движи Исус, да не научи да се движиме и приближиме кон Отецот на духовите. Кога Исус вели, остави се земно и врви по мене, мисли на телесноста, на земните врски. Врви по Исус да научиш да одиш во духот. Син Божји е оној кој го води духот, духот Божји. Слава ти Господи Исусе Христе, проповедник 8:8, ниједен човек нема власт над духот за да го подржи духот и нема власт над смртниот ден. Да се подсетиме, дух на мудрост, дух утешител, свет дух осветува, дух на вистината, Исусов дух, духот на љубовта, сето тоа е нашиот Отец, љубов. Така се разликуваат духовите. Се што е љубов е од Исус. Се што не е љубов е телесно, сатанско, паднато, човечко. Значи, ние зборуваме за дух на љубовта. А ако љубов немам, ништо, ништо не сум. Да направат сокровиште во моето срце Исус и Отецот. Ако останам во словата и во љубовта, словата се духовни, да останеш во духот, значи тоа. Соединување во еден дух со Исуса, со Него. Кој се соединува со блудница? Еден дух е со неа. Држава, црква, жена, тоа е блудница. Еден дух напоени во Исус, еден дух со Него. Тоа значи да му дозволиш да владее, управува со твоето срце. Да се распламти твојот дух во дух на љубов. Ти да пламтиш во истиот дух, да осветиш секоја темнина, да изгориш се што не е од Исус, распламтен дух Исусов, да бидеш едно заедно со Него, Отецот на духовите, да го разбудиш, да се родиш во внатрешниот човек, Коринтијаните. Прво, твоето тело духовно и тело, да тргнеш во духовно љубовно движење, духовно љубовно движење кон Царството Божјо. Да го бараш најнапред Царството Божјо е патека на љубовта, чекорење по Исус. Да љубиш во дух како Исус, се. Духот е собственост на Отецот. И ти така се враќаш во неговата љубов, собственост, владеење, нашиот долготрпелив, многу милостив татко, кој никогаш не сопира да не љуби. Он е љубов и он е вечен. Нема друга вечност освен љубовта. Слава ти Господи Исусе Христе, сите што ве боли, фатете се за местото. Господи Исусе Христе, се покајувам, простувам на сите. Се покајувам за гревовите на моите предци. Ја прифаќам Твојата волја, дојди во моето срце, исцели ме да бидам здрав и силен. И јас ке сведочам за Тебе. Го барам Царството Божјо за се да ми се придодаде. Амин. До Божјо Царство Небесно. Бегај од мене, Сатано, во името Исусово. Надвор од нашата заедница, надвор од нашите браќа и сестри, излези од Македонија. Ја враќам Македонија во Исусова собственост. Ако има еден праведник, дали ќе ги спасиш ниневејците? Те сакам, Господи Исусе Христе, добриот пастир нема да дозволи ниту една овца да биде загубена. За секогаш Исус. Остава.
sogrešni.